Почитувани, лицето кое го повикавте во моментов е недостапно и ќе биде информирано преку СМС за вашиот повик. Граѓаните подолго време немаат можност преку телефонскиот број на Тетово Еко Извештај да пријават загадување на животната средина. Градоначалничката на Тетово Теута Арифи рече дека ќе го провери пропустот. Истиот според неа ќе биде надминат за скоро време. Значи, нормално дека ние секогаш вршиме контрола на истиот број. Нас ни е многу важно да овој период на годината тоа да биде во функција. Значи, ќе го провериме уште еднаш. Таа истакна дека и покрај тоа што не функционира телефонскиот број на Тетово Еко Извештај, изречени се неколку казни против приватни фирми поради загадувањето на животната средина. Значи, во однос, само можам да ве информирам дека во однос на пријави, нормално кои се после докажани после излегување на инспектори на терен, има неколку компании кои исто така биле и казнети според нашите позитивни закони, поради фактот што апсолутно е важно секој да се придржува до законските обврски во однос на загадување. Казните за загадувачите достигнуваат до 2500 евра, но за разлика од првиот човек на општина Тетово, која тврди дека се изрекуваат казни, од Општинскиот инспекторат за екологија велат дека засега делуваат само превентивно кон загадувачите.